историјата и минатото да ги ставиме да бидат цврсти темели на кои што ќе ја градиме иднината, порача председателот на македонската влада Зоран Заев пред денешното заедничко поклонение со бугарскиот премиер Бојко Борисов на гробот на Гоце Делча во црквата Свети Спас во Скопје. Тој упати апел за максимална одговорност и сериозност на сите граѓани институции и истакна дека денешното време е време кога се прави исчекор. Затоа, денес заедно ја испраќаме пораката. Регионот е подготвен да води политики на зрелост, мудрост и посветеност кон своите граѓани. Регионот се однесува европски и заслужува да ја добие шансата да се развива во европското и евроатлантското семејство. Заев додаде дека регионот е подготвен да води политика на мудрост. Рече Македонија се однесува европски и заслужува да добие шанса да биде дел од европското семејство. Владата на Република Македонија постави добри основи за соработка и со другите соседи од регионот. И имаме право да очекуваме дека во периодот што предстои ќе добиеме и други испружени раце кон нас. Стабилноста, безбедноста, мирниот живот на граѓаните, економскиот развој, културната соработка се потреби на граѓаните на Република Македонија, но и на граѓаните на целиот Балкан, чија што иднина исто така е Европската Унија и НАТО. По обраќањето на кое присуствуваат членови на владите и на парламентите на двете земји, представници на политички партии на дипломатскиот кор, двајцата премиери Заев и Борисов положија цвеки и се поклонија пред гробот на Гоце Делчев. Со денешната церемонија заврши дводневната посета на бугарскиот премиер Борисов во Македонија, во чиишто рамки беше потпишан договорот за пријателство, добрососедство и соработка.